Штипската четворка широм ја отвори вратата на својот дом. Веднаш штом ќе се пречекори нивниот прак, воздухот опијанува со мирисот на бебињата. Многу љубов ни по некоја плачка. Такво е секојдневието на семејството Зикови. Веќе сме комплетни, после 4 години имаме полни раци, љубов, среќа, радост. Моите најголем желба се испуни. Имаме си 4 прекрасни деца, што секогаш ќе бидеме горди. Веста дека ќе добија четврка од корен им го променила животот. Ако порано секое утро им почнувало со шолја кафе, сега овој ритуал го замениле со подготовка на 4 шишиња со млеко. Таткото Нишала раскажува дека знае да ги купи сите конзерви со млеко што ги има во аптеката. Зависи колку има у продавницата, толку земе, дали 5, дали 10, некош може да се 10 имат и повише и повише земе. Една конзерва за 24 сати не е. Иако се уште мали, бебињата веќе имат и оформен карактер. Најгласна е Леонтина, најмирен Михаил, Теодор Еспанко, а ведран Лутко. Нишала вела дека 24 часа за да се постигнат сите обврски им се малку. Сепак, многодетноста за Благица не представува проблем, бидејќи и таа има 5 браќа и сестри. Сите помагаат, а најголемата подршка доаѓа од грижливиот татко. Мене ми пелени на рано ги, седам со нив, својата ми целото внимание на нив. Сопругата одмара за тоа време, после се сменем, а јас одмарам, она со нив. Али имаме помош. Свекрвата исто, тетките, Бујковците, кој како може, зависно како се слободни, дојдат помогнат. Трите братчиња и сестричката се родија во 31-та недела. Бидејќи побрза, нивната мајка остана без право на платено породилно одсуство. Ова е втора четворка во Штип.